Денес е Свети Игнат, денот кога според многумина почнуваат вистинските бадникови и божикни обичаи. Колективната меморија на овие простори запаметила дека сѐ што ќе се направи на овој ден, ќе го правите во текот на целата година. Односно, каков ќе биде денот денес, таква ќе биде годината. За да го избегнат малерот, постарите од утринава ги затворија вратите, за да не им влезат лоши луѓе дома и лоша да им биде годината. Исто така, денес на никој не позајмувајте пари, за цела година да не ги давате. Со денешниот ден се врзуваат и обичаите за месење колачиња, како вовед во престојните коледарски обичаи. Во источниот регион, денот на Свети Игнат се поврзува со верувањето дека од денес почнува да расте денот. Во времето кога Господ ги учел своите ученици на духовен живот според евангелиските заповеди, зел едно дете, го поставил меѓу нив и им рекол: „Оној кој што ќе се смири и ќе стане како ова дете, тој е најголем во Царството Небесно.“ Тоа дете бил Игнатиј. Овој славен влюбеник во Господ пострадал во 106-та година. Се има јавувано повеќе пати, при тоа доаѓајќи на секој на помош што ќе го повика со вера. Инаку, црковно празникот е посветен на Свети Игнат Богоносец, момчето кое во своите прегратки го држел Исус.